Системот за влез-излез ЕЕС ќе почне на 12 октомври 2025 година. Постепено во период од шест месеци ќе го имплементираат 29 европски земји, 25-те членки на Европската Унија, дел од Шенген зоната, плюс Исланд, Лихтенштајн, Норвешка и Швајцарија, а со целосната имплементација да започне од 10 април 2026 година, од кога електронски ќе се пресметуваат деновите на престој. Од Министерството за внатрешни работи најавуваат навремено и целосно информирање на граѓаните за новите правила при патување во Европската Унија, што според најавите стапуваат во сила од 12 октомври, за да нема застои на патните премини. Ние сме во интензивна комуникација со нашите европски партнери, така да разговараме на дневна основа како сето тоа да биде олеснато, како сето тоа да биде подостапно до нашите граѓани. Согласен сум со вас, најголемиот проблем може да бидат патните премини, односно кон нашите соседи кои што се дел од Европска Унија. Затоа наша обврска е да ги информираме граѓаните комплетно какви број на апликации, што треба да поднесат и според сегашните регулативи, оваа апликација мислам дека ќе оди преку интернет, односно ќе биде онлајн и сето тоа ќе одземе одредено време, многу кратко ќе биде, а ќе биде со важност од две години. Такви се првичните најави.